Така е, вие гледате и слушате радио, што се гледа, слушаме одлична музика, но денеска покрај емисијата за Миленичиње зборуваме и за спортот, односно за, јас ке кажам, еден од најголемите успеси на Прилепскиот фудбал, младински, нормално, морам да им честитам на младинците на фудбалскиот клуб победа и покрај тоа што несреќно одиграа 2-2 на домашен терен против ирскиот Колерајн, но како и да е, денеска во нашата емисија радио што се гледа, на гостини се двајца фудбалери на победа, Христијан Попантовски и Давид Дебрешлиовски. Ке го кара малку Давид Дебрешлиовски подоцна за промашениот Зисер, но заедно ќе ни кажат за многобројните искуства овие неколку денови кои што ги доживеа. Навистина е прекрасно чувството да се надпреваруваш во Лигата на шампиони, но уште попрекрасно ќе беше ако сега зборувавме и за дуелот против Генг, затоа што Генг беше подобар од Славија и тоа ќе беше следниот противник на победа, но како и да е, јас им посакувам добар ден и на двајцата. Добар ден. Добар. Најпрво сакам да ве прашам едно ваше, едни ваши впечатоци од овие два надпревари, едно ваше ново искуство ова беше, како ги доживеавте двата дуели против Колерајн. Е, првин ќе почнеме со Христијан. Ова е наше прво искуство во вакви надпревари во Лигата на шампиони. Никој не очекуваше дека ние ќе играме против противникот Северна Ирска. Сите мислевме дека ќе биде некој од Балканот, како што тоа беше изминатите години кога игра Вардар и Шкендија. Чувство да се игра во оваа лига е многу подруго него ли кога играме во нашата младинска лига за добро и мотивацијата е поголема. Мотивацијата е многу поголема, да. Сега и важноста на преварот е од големо значење. Ќе зборуваме и за тоа како си поминавте во Ирска, како беше патот. Давид, едно твој впечаток, едно твое размислување. Исто како што кажа Попантовски, јас се согласувам со него дека како секој дете, така и ние и секој фудбалер сака да се надпреварува во ова надпреварување во Лигата на шампиони, тоа ти е едно од најголемите надпреварувања во фудбалот. И така и чувството беше преголемо ние да се надпреваруваме во да ги изиграме овие две утакмици и мислам дека солидно ги одигравме двете утакмици, ама несреќно поминавме. Добро, несреќно поминавте затоа што и таму и овде примивте голови кои што не требаше да се примат, но тоа веќе е завршено. Кажете ми сега, ајде ќе почнеме со патувањето, тоа долго патување во Белфаст. Како се одвиваше, имаше напишано низ медиумите дека ќе промените многу авиони, многу автобуси, ќе видите уморени кога ќе појдете таму. Како течеше сето тоа? Можете и двајцата да се подсетиме заедно. Ова беше одлична организација од страна на Победа. Ние сега дека што бевме, имавме феноменални услови. Најпрво тргнавме од Прилеп, одевме до Скопје. Таму од аеродромот тргнавме за Загреб, па од Загреб одевме до Лондон. Потоа од Лондон одевме во Лутон, каде што бевме една вечер, имавме многу добри услови. И другиот ден одевме од Лутон за Белфаст, и од таму со автобус одевме до Колерајн, каде што го игравме и над преварот. Да, исто и јас морам да напоменам дека во меѓувреме низ тие патувања имавме многу чекање, на пример кога стасавме во Лондон, на аеродромот на Лондон, чекавме пречиси 3-4 часови на аеродромот за да ги чекираме пасошите и тоа бевме и многу изморени од патот. Како и што кажа Попантовски. И тоа. Каква беше атмосферата за време на тоа патување меѓу играчите? Ова е ваше, може би, и прво одење до тоа место? Да, ова е прво патување, така е подолго патување, како што кажав. Никој не ни очекуваше дека ќе играме во Северна Ирска. Атмосферата беше многу добра, секој со секого се дружуваше и на тренинзи. Беше се одлично, само проблемот ни беше што ние кога стасавме во Северна Ирска, таму многу подруга температура, повеќето од нас не сме навикнати на толкави промени. Овде беше
ние заминахме со 25 степени, таму беше максималната 10 степени, цело време врнеше. Дали едно... тоа придонесе можеби некој да се пожала на, на нешто, на, на проблеми со... Нормално, тоа и да има некој што имаше постара повреда, почна да кажуваме боли коленото и некоја друга повреда. Тоа се то придонесе за, не знам, за тоа што се случи. Почна тешки, но за се. Давид, ајде кажи ми, еве ако зборуваме за инфраструктурата таму, игравте на, на колку што можеше да, да видат Прилепчани на еден може би добар стадион, но еве одблиску кажи ми каква беше инфраструктурата на тој стадион? Па тој стадион беше со вештачка треба, беше вештачка треба, можам да кажам дека беше прва класа за прва лига, некако што е наша вештачка треба и беше стадионот беше многу добар, ама за разлика од нашиве стадиони, на тој стадион топката беше многу побрза и ние не бевме, то имавме еден тренинг пред мечот и не бевме баш адаптирани на, на тој стадион и мислам дека и тоа делуваше во, во мечот. Но интересно беше што и покрај тоа што домаќинот поведе, веднаш се вративте со оние два гола на Тодоровски и на полувреме се замина со 1-2. Може би фановите тука кои што има можност некако преку Facebook, социјалните мрежи да видат дел од атмосферата таму, очекуваа уште еден погодок во, во мрежата на домаќинот. Може би многу поинакви ќе беа размислувањата и за реваншот. Да. Што се случи? Па, на почетокот на мечот, ние влеговме, да речам, как, да не речам исплашено, ама влеговме така. Со притисок, со голем притисок, знаете, големо надпреварување, прва утакмица во Лига шампиони, во меѓународно надпреварување и првите 10-15 минути беше многу тешко и како што ни кажи нашиот тренер, првите 15 минути треба најголема концентрација и за жал ние примивме многу брз гол, кој, но после тоа, да не речам, после тоа, 15-та минута, ние имавме голема контрола на топката и така со наша добра игра до, до крајот на првото полувреме ние успеавме да направиме пресврт на резултатот. Ајде да ми кажете, двајцата е вака, ве прашувам, што си помисливте по примениот гол веднаш на почетокот таму на гост? Што си помисливте е вака, знам дека сте млади, амбициозни, перспективни фудбалери, иднината е во вас. Која беше првата помисла сега кога примате гол на гости, прв надпревар, дали сите се испуливте во тренерите? Јас искрено бев свесен за резултатот, ние левавме оплашени, одма имаше грешки, две големи грешки кои што не смееше ти да се случи и не смее да се повторува. И, ама знаев дека ќе се вратиме и дека сме по-добра екипа од нив, се виде тоа уште до 25-та минута тоа беше видено дека ние сакаме, го сакаме поседот на топка, ние создаваме притисок во страна, тие само испецуваа топка да и така ни правеа притисок. И тера... Дали? Да, да, исто како во Вандовски, исто се согласувам со него, само да докажам дека од кога опривихме ние првиот гол, ние самите играчи сите се бодревме меѓу себе за да дојдеме до тој резултат и успеавме во тоа, Филип Тодоровски постигна два прекрасни погодоци. И на полувреме бидовме задоволни од резултатот. Ајде кажете ми кој беше првиот совет од тренерите на полувреме? Што беше кажано? Дали имаше некој, дали беше 1-2 на полувреме, примивте гол, се вративте веднаш, дали некоја мотивација добивте дека можете понатаму или имавте некој совет дека треба повторно да се игра и второто полувреме предпазливо, дека противникот игра пред своја публика, не го познавате, тој вас не ме познава? Добивме совети, како и пред почетокот на, на права род, да не влеземе уплашени. Ние го направивме спротивното, исто почнавме како на почетокот на права род. И стигнаа тие исто... два гола во 52-та да, и 56-та минута? Тие исто почна агресивно второто полувреме, а ние почнавме, што се вика, уплашени. И... Наместо еден гол, ние и два примивме по наши грешки, и вториот и третиот гол по наши грешки, но не треба да бараме тука виновници, екипа сме. Да, сите сме виновници, екипа. Нормално. Футболот е тимска игра и нема некој да направи грешка, например, сите, ако изгубиме, сите сме криви. И мислам дека
kako bi se reklo, sami se pobedivme, jednostavno, ti sami na naši greški gi prijevme glavite, mnogo greški mafme, mnogo kiksovi. Е, сега доаѓаме до моментот кога е обратна ситуацијата, вие се враќате тука, но сега тие треба да променат авион, авиони, автобуси да дојдат. Каква беше, да речам, организацијата за вториот натпревар? Се случи оно што се случи во Колерајн, вие да постигнете погодок брз и да го диктирате надпреварот, посетот на топка беше некаде 63-27, скоро цел надпревар, но доаѓаме до една ситуација кога може би неискуството и желбата да се стигне до тој втор поводок и да се стави крај на надпреварот, се случи тоа што се случи. Каква беше сега цела ситуација на реванш надпреварот? Ајде тука да ни опишете какво беше на полувремето, 1-0, водите, остануваат уче 45 минути. Ајде малку да впечатоци да кажеме и тој ден. Најпрво организацијата што од кога се вративме од Северна Ирска, почна се да се организирани, и што од понеделникот заминавме за Скопје. Вторникот имавме тренинг, што го поминавме многу добро на стадионот ФФМ. Се истренира тоа што треба за надпреварот, каде ние ќе имаме, каде ќе можеме да го пробиеме противникот, и тоа го покажавме првото полувреме, ние постигнавме ран погодок, уште во 6-7 минута над преварот. И покажавме дека знаеме да играме фудбал и дека сме зрели за фудбал и за таков надпревар. Само што според мене пресудно беше физичката подготовка, каде што после првото полувреме, односно после 60-та минута, кога тие покачи една брзина плюс, ние симнавме две брзини и според мене тоа беше пресудно над преварот. Давид? Тоа да, мислам и јас исто дека физичката спремност беше на нивна страна, ама сакам да се заблагодарам на нашиот тренер Филип Мирчевски, кој што во целост ни долови се за тој надпревар, ни кажа апсолутно во секоја точка кај ќе можеме да пробијаме, и така и се случи, ние постигнавме брз погодок во 6-та минута и имавме цела контрола во првото полувреме, имавме посет, ја игравме топката, имавме многу шанси, ама не успеавме да реализираме. И мислам дека ако реализиравме уште еден или два погодоци, дека ќе беше многу поинаков над преварот. Ние постигнавме уште еден погодок, но тој беше поништен поради офсайд, и ако на снимката се гледа, спорна е ситуација. Спорна е ситуацијата, каде што да имаше барем уште една камера, че знаевме со 100% сигурност дали е офсайд или не е офсайд. А вака спорна е многу ситуацијата, но сепак помина и судијата сигурно офсайд. Не, Давид, имаш ти еден зицер, ајде малку да ни го опишеш тоа и што се случи, зашто го промарши зицерот? Па тој зицер, јас најпрво играв на позицијата шпиц, која што не ми е класична позиција. До сега можам да кажам дека преку сила три пати јам играв на таа позиција. И шансата ја добив така што Филип Тодоровски ми испрати долга топка и јас успеав да се изборам за таа топка, го претрчав нивниот штопер и успеав да му ја одземам топката и ја шутирав со лева нога, но шутнав покрај голт. Мислам и сакам да се извинам за таа ситуација на сите, на моите сиграчи, на управата и на сите. И мислам дека тоа беше тежок момент за мене, поради тоа што јас не ми е класична позиција и ретко сум се наогел во таква ситуација, во таков момент од надпревар, јас да дојдам до гол да шутнам, например, со лева нога. Ке имаш ти шанса, која ке играш за сениорскиот тим на победа, да се поправиш и да сето ова искуство за сите вас. Јас знам дека и ти си сакал да постигнеш гол, да, и по Пантовски сакал да постигнеш. Но, да. Тоа е таква дојде таква ситуација, гостите одат понатаму. Ајде, кажете ми, што кога се заврши сето ова? Какви беа реакциите околу вас, најблиските, пријатели, другари, поддршка,
викаш или некој у не знам некој ве што кога заврши надпреварот, јас имав можност да погледнам кога завршуваше надпреварот, некој лежеа на терен, да, некој се уште мислеа дека се уште трае надпреварот, гостите се радуваат, ајде малку и околу тоа. Христијан? Не, нашата екипа сите бевме разочарани. Не разочарани од нашата игра, туку разочарани од резултатот и тоа што не поминавме, бидејќи ние бевме подобриот противник на теренот. Барем на домашен терен, за на гости таму бевме равномерни, па и првото полувреме подобро, а овде дефинитивно бевме подобар противник со повеќе создадени шанси, со посетна топка и се натаму. Поддршка имаме од најблиските, нормално имаме поддршка од тренерите и од цела управа, но има некои кои што таков ни е народот, кој што викаат дека таму не зафркнал судијата со тоа што имаше чист пенал па не го свирна, а дека овде викаат дека не зафркнал судијата со тоа што не свирнал пенал во 90-та минута па не сме успеале и овде да го наместиме надпреварот. А ние сме деца, не ни помисливме на такво нешто ни на еден надпревар. И ако таму испадна нормално, испадна такмицата, да не знам зошто испадна такмицата два во кец. А овде, рекоја, има многу луѓе што викаат дека судијата не зафркнал за да не испадне кец во двојк. Тоа нема никаква смисла и сака мога сите јавно за тоа го кажувам за сите да слушнат. Па исто е, кога кажам, ние последен преварот бевме многу тажни, бевме сите речиси, не знаевме што се случува, се пулевме еден во друг и плачевме едноставно. Поичето сите со солзи во очите, така и тренерот наш беше многу разочаран и после надпреварот исто, беше многу, атмосферата беше многу лоша и тоа, сакам исто да кажам дека имаше и добра публика, имавме и 12 играч на надпреварот кој што... Но мора да се сложите со мене дека и на првиот надпревар и на вториот надпревар никаде не можеше да се најди барем лайв стриминг од овој надпревар. Ајде ќе зборуваме за во Ирска во ред, но овде јас искрено многу се налутив по себе затоа што никој од националните медиуми или можеби фудбалската федерација на Македонија, а во исто време ги пренесуваше надпреварите од националниот куп, не си најде на некое значение, а фудбалскиот клуб Победа играше на вистина еден од најважните надпревари, тоа е Лига на шампиони, да направи еден лајвстрим, тие што беа таму добро го видоа надпреварот и знам дека имавте поддршката од тие што беа таму, беа ваши роднини, пријатели, но поголемиот аудиториум мораше да има начин како да го гледа тој надпревар. Што мислите? Дали е тоа на вистина пропуст за вас, затоа што треба некаде да се има архива на тој надпревар. Веднаш по дуелот ваш со Колерајн како клуб и како телевизија го снимал тој надпревар и веќе ги имаме тие хайлајтси. И сега има хайлајтси, одава утакмица има и ја има и цела утакмица на јутуб. Што мислите, дали македонската спортска јавност требаше поголемо внимание да даде на овој надпревар? Па, нормално... Тоа е уште еден поттик за сите вас, кога веќе ќе знаете дека ќе одите на директен пренос, па ќе ве гледа цела Македонија. Што мислите околу? Нормално дека тоа е пропуст од цела македонска јавност, бидејќи ние не ја представуваме само Победа или Точно, ние точно. Ја представуваме цела Македонија. Бидејќи нема еве оваа година нема ни друг представник од Македонија, има само еден представник во овие квалификации на Лига на шампиони. И прво пропустот е добро, не се игра во Прилеп, ама мора да се обезбеди пренос за да не може сите да патуваат до Скопје за да гледаат. Затоа што беше и работен ден, да, затоа беше тоа беше терминот 14 часот. Тие што немаат услови барем да не бодрат преку телевизија. Да, преку социјалните мрежи да не бодат. Јас мислам дека требаше да се обезбеди. Не знам која е кривица дали да управате или до ФФМ, ама мислам дека требаше да има директен пренос за да можат да не следат и од градот и од секаде. Така. Сега кога веќе спласна сето тоа, што ќе кажете вие? Во неколку реченици, два надпревари загубивте
пропуштивте шанса да играте против младата екипа на Генк, уште едно, уште еден врвен европски предизвик, оди во Бунар, но што мислите вие? Вака сега кога атмосферата спаснува, ве очекува тренинг со сениорскиот тим, ве очекуваат нови мотивации, како ќе се подигне атмосферата да видите? Добре, поминаа овие два надпревари. Ние му покажавме, ја покажавме на сите што гледаа, ја гледаат утакмицата дека знаеме да играме фудбал, без разлика на тие што не ја гледаа утакмицата и почне одма да кажува резултат овака, резултат така. Тие што гледаат знаат дека ние поседуваме квалитет. Сега на нас е уште повеќе да тренираме и да се потрудиме да му овозможиме на нашите помлади генерации. Еве сега имаме младинска лига, уште од недела почнуваме. Имаме заостанати три кола, недела почнуваме со четвртото коло, да му помогнеме нашите младенци да играат следната година и тие квалификации на Лига на шампионите. Да, исто. И аз можам да заклучам дека пропуштивме нешто големо, пропуштивме и сме свесни тоа што пропуштивме. Пропуштивме второ коло во Лигата на шампионите и мислам дека имавме голема шанса да поминеме ова прво коло и дека и сите сме свесни дека тоа го пропуштивме. И ништо, треба да ни види главата горе и да гледаме сега што е оваа наша младинска лига, да избориме што подобар пласман, да, тие исто како што бевме лани со генерација 2003, прво место и игравме годинава Лига шампиони, така и ова година можеме, имаме добра солидна екипа да бидиме прво место, па и за година да играме Лига шампиони. Одлично, одлично. Јас ви посакувам искрено вашата кариера да оди во нагорна линија. Пред да го завршиме разговорот, морам да ве прашам. Ги следите и сениорите, настапуваат во првата македонска фудбалска лига, ваши очекувања од нив, вие ќе мора кога и дае да ги замените тие фудбалери и веќе да бидете носители на тимот на победа? Моите очекувања се искрено мора да обезбедим обстанок оваа година. Јас веќе секоја утакмица сум резерва, мислам сум во состав на првата екипа, цело време тренирам со нив. Некогаш идат и другите младенци на тренинзи. Треба да се подигне нивото, односно атмосферата мора да се подигне во клубот, за да има што по-добри резултати. И нормално сите таму имаше тренери од првиот тим во Скопје, беше цела управа и сите видоја дека победа има младенци на кои што може да се потпри за ова прва македонска лига. Давид? Па јас само ќе кажам дека не само што мора да обстаниме, туку ќе обстаниме. Одлично, одлично. На двајцата ви посакувам многу успех, на цела ваша генерација успех оваа сезона во Младинската лига и дај Боже повторно да се одбрани титулата шампиони. Ако може еднаш, зашто да не може и повтор да, пат, големите клубови бранат титули, зашто да не може и победа, па година со многу поголеми сили, со некои нови фудбалски таленти да се представи победа повторно на меѓународна сцена. Ви благодарам за разговорот. За крај можете слободно што сакате да кажете, една порака до сите навивачи, ваши генерации, постари гледачи и слушатели кои што не следат, да им кажеме дека ништо не е загубено, ова е само еден поттик повеќе за сите вас. Да, ова е само, можам да кажам дека ова е само почеток и јас се надевам сите што бевме во игра, сите што бевме во состав на овие две утакмици, се надевам дека сите ќе имаат уште меѓународни утакмици и тоа со сениорски екипи и ова само да не биде еден почеток на сите нас. Да. Да одиме понатаму со крајната глава. Јас пред се сакам да ви се заблагодарам на поканата и сакам да ви поздравам сите играчи од кадарот на Победа, како и сениорскиот тим, така и младинскиот тим. И сакам да се заблагодарам на управата за, можам да кажам, квалитетниот и супер организација, како и во Северниска, така и во Скопје. Одлично. Уште еднаш имајте убав ден, слободно сега можете да тренирате, вашите обврски продолжуваат, ви благодариме за гостувањето. Ние продолжуваме со програмата Радио што се гледа и секако поздрав за сите фанови и љубители на македонскиот фудбалски бренд Победа.